Uite, eu sunt motoșul pe cu cumva de un partner, imam два тима, басу Пирот, басу Димитровград и преку тој проект смо добили задатак да учиниме нешто за нашата планета и тоа што сме идеја да тоа реализуваме данас овде во центрум. Тоа се разни занимации за деца и спрешколског, имамо хемиски проекти, деца могу да цртају, да правиле смо торту по кој могу да цртају. Kad se završi sve ovo, kod papirotu u Dimitrovgradu, idemo u Bugarsku i tako nastavljamo sve što smo učili.